Со уште една награда се врати Штипскиот народен театар. На фестивалот Актерот на Европа во Ресен, претставата Отварач на конзерви во режија на Стојан Матавул ја освои наградата од публиката и на град Ресен, Наум Манивилов Преспански. Отварач на конзерви е дуо драма во која играат Миле Вратеовски и Владимир Тулиев. Имаше претстави од Франција, од Италија, од Србија, од Хрватска, Косово, Бугарија и мислам дека ние бевме единствените претставници од Република Македонија. На овој фестивал досега лауреати се доста познати еминентни актери од Македонија, од регионов, од Франција, како пример Раде Шербеџија, Љуба Тадич. Отварач на конзерви е трагикомедија, дело на францускиот актер и режисер Виктор Лану. Заплетот започнува по експлозија во фабрика за производство на гуми за џвакање. Двајцата пријатели остануваат заробени во затворен простор каде што имаат само една конзерва грашок. Целата приказна се врти околу губењето на отварачот. Сигурно би рекол дека е црна комедија за двајца, како да речем, кои што се нашле сами останати на светот и сега нивното преживување, значи целата ситуација околу тоа. Меѓутоа, тука има една многу силна порака што ја носи претставата, барем јас како што ја прочитав. Значи, колку и да сме, нели, луѓето и да сме деструктивни или негативни и сите оние и завидливи, сите оние, нели, пороци што ги носат луѓето, сепак на крајот се трудиме или има еден порив кај човекот да сака да се здружи, да има барем некаков таков другар, пријател, сопатник. Претставата Отварач за конзерви е копродукција со Штипската локална самоуправа. Инаку за последната сезона, ова е шеста награда за Штипскиот театар. Претходно на други фестивали беа наградени претставите На дното и Лазаревото писмо.